Наместо подобар живот, СДС на граѓаните им испорача зголемени давачки. Зголемувањето на цената на акцизата на горивата за 3 денари по литар, заедно со ДДВ, претставува покачување од 3,54 денари за литар нафта. Во превод, тоа би значело и зголемување на трошоците за потрошувачката кошничка, зголемување на цената на превозот и повисоки цени за сите производи и услуги. Ова е само почеток во спиралата на покачување, што неминовно ќе ја забрза и онака отпочнатата растечка инфлација и ќе ја донесе државата на колена. ВМРО-ДПМНЕ будно ја следи актуелната владеачка политика и предупредува дека во време кога СДС води политика на постојано надворешно задолжување на земјата кај странски кредитори, истовремено ги преполови државните резерви, па трагедијата да биде уште поголема, таа води и дополнителна внатрешна политика на постепено осиромашување на граѓаните преку покачување на трошоците за живот.